Викендот ќе се одиграат натпреварите од 12-тото коло на втората футсал лига на Македонија. Лидерот Мал Ајакс во Штип ќе го пречека Корап од Дебар во дербито на колото. Меч кој ќе се одигра утре со почеток од 18 часот. Дерби на две екипи кои претендираат за влез во првата футсал лига. Штипени засега одличен чекорот кон таа цел, а доколку и утре забележат триумф, тогаш ќе направат сериозен исчекор кон првата лига. Каршијака на домашен терен ја очекува изравнет и неизвесен меч со ланскиот прволигаш Овче Поле од Свети Николе, каде победата е императив и за двете страни. Овче Поле има отворени амбиции за враќање во првата лига, но против Каршијака ќе има навистина тешка задача, бидејќи и овој тим од втор план се наметна во борбата за местата кои водат кон прва лига. Енхоло на домашен терен го очекува тежок меч против Балкан, тим кој сака влез во првата лига, а за таа цел ангажираше неколку квалитетни играчи, но во претходното коло загуби, а сега ќе мора се враќа на победите. Во недела ССК Скопје на домашен терен ќе го пречека тимот на Кратово, каде и двете екипи ќе бараат победи после поразите во претходното коло. Победа во Прилеп ќе се соочи со тимот на Партизан Југ од Брвеница. Колото ќе се затвори во понеделник со мечот меѓу Конзул и Карадако, меч кој ќе се одигра во Демир Хисар.